Почитани гледачи, добар ден, добре дојдовте во емисијата Арена. Нема да должам премногу, знаете дека нашиот ракомет е во центарот на вниманието овие денови, не само клубскиот, туку и репрезентативниот. Еве сите дадам само една најава, потоа ќе ви го представам мојот денешен гостин. Значи, машката екипа на Вардар ја доби Барселона за противник во полуфиналето во Лигата на шампиони, женската ракометна екипа на Вардар. Веќе во сабота ги почнува надпреварите со екипата на Букурешт. Во полуфиналите се разбира во Final Four-от, а репрезентацијата на Македонија на четврти и на седми. Овој месец, значи во четврток и како ќе бъде тоа влете во недела или понеделник, не сеќавам добро како и да е, не е ни битно. Игра еден тежак двомесец за во квалификациите со репрезентацијата на Исланд. За да не нагаѓам јас што ќе се случува и како и да не прогнозирам, го повикав нашиот ракометен стручњак, докажан стручњак, интернационалец и човек кој што има многу да каже во ракометот во секој случај. Тоа е господинот Зоран Кастратович. Господине Кастратович, добар ден, добро дојдовте во емисијата Арена. Јас нешто кажав, нешто не кажав. Вие ќе ми одговарате постепено, значи одиме ред по ред и ќе почнеме со она што ќе се случува утре. Тоа е репрезентацијата на Македонија стартува против Исланд во квалификациите за Европско првенство. Што очекувате и дали е тоа најдобриот избор што во моментов Рао Гонзалес можеше да направи? Пре се благодарам на поканата и задоволство ми е да бидам гостин во вашава емисија. Оно што треба да се случи во спортска сала Борис Трајковски, тој надпревар помеѓу Македонија и Исланд, само прво полувреме од двомечот планиран за оваа ЕХФ недела. Гостова е исклучително силна ракометна репрезентација која за разлика од светското првенство во Франција од јануари месец ќе биде посилна за креаторна игра. Арон Палмарсон, кој што во одлична форма настапува за екипа на Веспрем ова полусезона. Оно што е евидентно е дека некои играчи кои што беа повикани, пресе мислам на Немања Прибак и Ацо Јоновски, нема да ги видиме во ростерот на македонска репрезентација. Мислам ја сам дека Раул Гонзалес, особено Немања Прибак, го повика затоа што беше дел од ракометен клуб Вардар и моделна игра кој што го игра во тоа време, а и сега, сигурно дека најголем познавалац на тој модел, плеймейкерската позиција е управо Прибак. Од не знам кој причини, Јоновски и Прибак не се дел од состав за ова акција на ракометна репрезентација, меѓутоа Македонија ќе настапи а се случил на голмански позиции со истите ракометари на кои сметаше во јануар на светското првенство во Франција. А никаква промена, освен враќање на голмански пар, Истовски, Митрски во репрезентативен состав не ја гледам. Кус е временски период за подготовка на овој надпревар и очекувам една тешка и неизвестна борба во двете средби. Оранко, колко што јас го следам ракометот, Исланд пред година две направи една смеја на генерација. И така нешто беше многу брзо. Доаѓа се Осен Палмерсон, доаѓа се една млада, брза и експлозивна екипа. Имаме ли ние доволно такви спретни играчи да и брзи се разбира да ја се спротивставиме? Моје мислење е дека косторот на репрезентација на Исланд е со наназад неколку години и подолг временски период е тој. Ако земеме во предвид дека Палмарсон е играч од големо меѓународно искуство, ако земеме во предвид дека тој на врвном ниво игра од кога настапуваше за Кил на 17 годишна возраст, земејќи во предвид дека искусни крилни играчи, играчи кои што играат на позиција десен бек, се некаде во зенит или на крај на кариера, сепак сметам дека костур на репрезентација на Исланд го чинат искусни играчи. Сметам исто така дека ритамот кој што може да го наметне репрезентација на Исланд во овој момент е
dolgogodišna navika na islandski rukometari, osobeno reprezentativni selekciji, da igrat na toj način. Smetam da Makedonija ima potencijal, ima sila da se sprotistavi na reprezentativci te na Island, su jedna mudra i racionalna igra u pozicione napad, kada što treba da se vnimava, da ne se pravi golem broj tehničkih greški, što u isto vreme može da ovozmoži na reprezentaciju na Island postignuvanje na nekoj lesni golovi. Smetam isto tako, Zemik je vo predvid način na koji što igra Varda, neka eventualna neutralizacija na playmakerskata pozicija na reprezentaciju na Island bi bila jedna soodvetna 5-1 zonska formacija, nešto što go praktikuva selektor Gonzales, već je podol period vo rakometen klub Vardar. Сега ја прашам нешто, вие сте и клубски тренер, бевте и селектор. Колку е соодветно, ја не сакам да кажам дека Рао Гонзалес во моментов не е вистински избор, значи покажа во Варда дека одеше случај. Меѓутоа, колку е добро клубски тренер на една шампионот да е и селектор, бидејќи тука може би се ствара ете некоја шанса и за условно речено, нели непотизам, па да се земе играч од собствената екипа, ако веќе имаш некој изедначен и од друга екипа и така натаму. Дали е добро, сакам да кажам, да си и клубски тренер и селектор истовремено? Имаш ли време да ги следиш сите? Апсолутно имате време. Да бидете клубски тренер, значи дека сте ангажирани непрестано во тој тренажен процес и одржувате тренерската кондиција. Селектор на една репрезентативна селекција, овој случај на Македонија, е нешто сосема различно од секојдневен клубски ангажман. Сепак се во прашање три недели предвидени за надпреварување во така наречени ЕХФ недели и евентуално со некој пласман на големо надпреварување како што е Европско и Светско првенство, имате ангажман, дополнителен ангажман 2-3 недели во текот на јануар месец, во зависност од пласман на ваша репрезентација. Мислам дека Раул Гонзалес, а сметајки и неговиот првичен избор со Прибак и со Јоновски, е во овој момент соодветен избор. Затоа што сепак сметам дека играчи кои што ги има тренирано, а не можеме да не го спомнеме Манасков, Филип Лазаров на лева бековска позиција, Прибак кој што нема да биде дел во овој состав, Стоилов и Кире Лазаров кој што на сличен начин игра за екипа на Барселона во нивното домашно првенство и Лига на шампиони, сепак се петмина од вкупно шест од прва постава кои што ќе настапуваат и кои, на кои што не им е стран тој модел на игра. Намерно нема да кажам систем, пошто систем е на игра некоја зонска формација, конкретна во теорија на ракометна игра или систем во позиционен напад, кај што се напаѓа со 1-2, а некој тренер напаѓа 303 играчи на пивотменска позиција. Може би е голем товар на Гонзалес тоа што Македонија има сосема куз период, односно играчи куз период, остаток на репрезентација да се прилагоди на начин на работа на нов тренер. Сигурно е едно дека јануари месец не беше толку далеку каде што беше формирана игра, форсирана игра 7-6 во позиционен напад и мислам дека се овие две средби клучни за да се оствари една победа и да се месец јуни дочека во најдобро можно расположение за да со евентуално уште една победа Македонија трасира патот на Европски шампионат во Хрватска. Уште една работа сакам да кажам, пошто е исклучително куз период за подготовка на репрезентативна селекција во овие ЕХФ недели. Мислам дека сепак треба тренер да биде повеќе психолог од колку тактичар, да тој мозаив склопи направна. Не можеш направна да ги научиш за 5 дена да играат ракомет. Апсолутно. Апсолутно Македонија има
za Srke ušte jedan den plus, pošto ki igra utre, a ne denes. Ali mislim deka nekoj, ne možeme da zboruvame za nauča fantastika, sepak se raboti za 3 do 5 treninzi, eventualno kada što trener može da sugerira način na koji i ke se eventualno igra protiv soodveten protivnik i da je podgotvi strategije. Za taktikata mislim deka se u najgolema mera zaslužni igrač. Kažite mi kako je izgleda da si selektor s ogled na to što, evo, spomenav me, dođat na pripremi na 3, 4, 5 dana, znači nije ni bitno koliko, da ga naučiš da igraš, da igrat ne možeš da ga naučiš, kondicijski ne možeš da ga podigneš. Što je u stvari ulogata na selektorat u vojnom vaktu? Uloga na selektor, svakodnevna komunikacija pomeđu tije reprezentativni ovrski. Mislim da je to prva faza od создавање на некоја си позитивна атмосфера во репрезентација. Следење на нивните игри, евентуално следење на нивна психофизичка состојба. Пресе, мислам на играчи кои се некаде околу 35-та година и кои што со своја клубски ангажмани се повеќе подложни на некои посериозни повреди. Сам чин на подготовки е нешто сосема поинакво од колку што е, ке повторам, секојдневна работа во клуб. И мислам дека тука треба да се направи еден убав, фин баланс помеѓу спортски оврски и оние оврски кои што се врзани за некои надворешни фактори. А тоа е, сепак, наши репрезентативци доаѓаат на подготовки. Во Македонија имаат своји фамилии, имат некои приватни оврски и така натаму, и ако успешно го избалансирате спортскиот или овој вон спортски дел, мислам дека и атмосфера ќе биде на едно врвно ниво. Со само правење, градење на убава атмосфера, мислам дека шанси за добар резултат се поголеми отколку да глумите некој си деспот или не знам, некој си недопирлив тренер. Мислам сепак дека во тие мигови тренер треба да биде еден вид на услужна дејност. Предпоставувам дека го познавате, се познавате со Рауль Гонзалес? Да, уште од првите денови кога дојде во Скопје, имавме една средба во која што се тој, како и секој паметен, умен тренер, информираше за состојбите во клуб и помеѓу играчи, се интересираше за квалитет на играчи и јас од човечка страна, а после и од колегијална страна, апсолутно го почитувам тој чин. Се работи за коректен, добар, како би кажа сад, добар човек и малку лош збор. Меѓутоа, за сосема коректен колега ваш. Коректен колега, пред се... Дали е добар мотиватор? Не знам тоа, знаете како, за тренер најмногу може да зборат резултат. Рауле е 3,5 години тука, еве сега направи еден врвен резултат, пласман со Вардар на Final Four во Кел на почеток на јуни месец. Мислам дека на секој човек, во секоја работа, треба да му дадете одреден временски период да се искаже или не. До ова година Вардар играше на едно рамниште кое задоволува критериуми на играње во Лиге на Шампиони, али без некој соодветен резултат. Го почитувам Раул како колега, како стручњак. Не се дружиме да знам каков е човек. Сите овие што имат прилика да се дружат или да соработуваат со него, имат мислење дека е исклучително коректен и како човек и како тренер. Добро, тие да не спомнам ова сега емисија дека зборуваме за Раул, значи не ме сакав само да прашам дали знае да направи на таква атмосфера која што би била бидела резултати во овој двомач со Исланд. А збор 2 би ве замолил ако сакате за неговиот претходник, за Лина Чевер, пошто некако дали ја создаде оваа репрезентација, не знам, меѓутоа имаше храброст да стави неколку млади играчи и тоа е може би добро.
Možemo, svekako je dobro. Da li je stručnjak koji što je, ajde, od vaša gledna točka, podobar od Rau? Može li? Znajte, ili su dva različite tipa? Znajte da kako. Mislim da kad ni dvajca se... Neblagodarno. Zreli sme luge i imam pravo na sobstveno mislenje, bilo da se to na nekoga dopađe ili ne. Sepak mislim da kad njih dvajica se dva različni svet. Jedan je pomlad trener koji što prvo iskustvo kako prv trener mu je Vardar, a drugi je prekalen iskusen trener koji što pozadi sebe ima i renome i rezultati. Pred se mislim na nekoj medali koji što je imao osvojeno na reprezentativno nivo, a druga strana na klubsko nivo, rezultati, možem da kažem da kad se vovtori od plan. Lino Červar kako prethodnik na Raul Gonzalez, reprezentativna selekcija, donese jedna novina, a to je igravo pozicijone napad 7-6. Iako to je lani na jedan seminar u Hrvatskoj kaže da Makedonija je sepak samo njegov eksperiment, mislim da to nema napraveno od nadprevoruvačka gledna točka nekoj iščekor napred. Ako zoveme plasmani na Makedonija, na golemi svetski evropski nadprevoruvanja, kje vidime da sepak makedonska reprezentacija, so makedonski trener, kako što je Zvonko Šundovski, ima napravljeno najgolem rezultatski uspjeh. A od druga strana, ne sum od luge koji što je prihvaćat bezrezervno demagogija na odreden broj na luge. Mislim da to je širenje na populizam, so podmladuvanje na makedonska reprezentacija za vreme trajanja na svjetsko prvenstvo, je izjava koji što čije žarište ne je na mjesto akcenat na podmladuvanje na reprezentacije koga sušnost davate možnost za igra na pogolem broj na mladi igrači. Kako što kažu u komentari posle završuvanja na svjetsko prvenstvo, ne vidov ništo što bi značilo jedan čekor napred. Zemljankivo predvide ka Kuzmanovski od Metalur igraše mnogu poveke na evropski šampionat vo Krakov. Duri mislim da vo nekoj srebi beše i starter. Mislim da ne je napravljeno ništa što može da garantira da je napravljena nekakav si rez u reprezentaciji. Nosen je neiskusni golman i bez međunarodne iskustva na tije takvi golemi nadprevaruvanja. Po moje mislenje je totalno promašuvanje. Mladi igrači igra samo na jedna pozicija. To je pozicija left back. Bilo da se ravoti za Talevski, Nelovski, do povreda na Mirkulovski, Drogiški, nemaše možnost da igra na poziciju sredan bek. Duri smetam nekako bez osnova i povikan vo reprezentacije, pošto minatata jesen, njegova minutaža vo ekipa na Metrolu beše isključitelno skromna. To je se dobišto šansa da igra posle povreda na Filip Mirkulovski. Tako da ono što možem odgovorno da tvrdam, da Makedonija ima jedan fundus na reprezentativci i tije su mali izmeni može da se rotirat ili da se povikuvat ili ne, vo zavisnosti od ambiciji, odnosno taktički zamisli na odredeni trener. Znači, Kajivica Obrvan igral samo Filip Kuzmanovski od tije mladi igrači, a Kajlino Červar igra dvojica, dvajica ili trojica, ali ja pokriva samo jedna pozicija vo pozicijone. Ajde ti porazgovarame za reprezentaciju, da ti ostavim je malo. Svega, samo što jedno prašenje, što očekujete ovaj dvač? Može li Makedonija da ga pomene Island? Od koja je gledna točka da ga pominete? Mislim da kao ovoj dvomeđu da izbavne. Da ostvari dve pobjede. Ostavim dve pobjede. Pa ne, ništo ne je nevozmožno. Makedonija utra igra pred domašna publika, očekujem polna sala, podrška od fanovina koji što je zdušno podržuvati bodrat makedonska reprezentacija. Nezgodan je moment, promjena na selektor,
Мислам дека сите тие што се инволвирани, мислам и на менеджментот и на стручен штаб и на играчи се свесни за таа чиненица и мислам дека утре треба да очекуваме бескомпромисна борба и победа. Би било убаво и на Исланд да се победи, али од овој двомеч оно што треба да се излече на крај на краиштата е убава основа за да во јуни месец Македонија финишира со пласма на Европско првенство. Не трагично ништо, иако Македонија загуби една од овие две средби, али ќе навиваме за 4 бода. Да. Апсолутно. Ајде малку на клубскиот ракомет, сега ќе отидеме со кого е посилна. Ајде прво со женскиот, бидејќи настапуваат сега. Да. Екипата на Букурешт е противник, позната ни е, какви ни се шансите сега со оглед на тоа што ми се чини многу брзо дојде до промена на тренерот сега во Вардар. Па какви се тука изгледите на Вардар? Изгледи се нерешен. 50-50, како и за секој турнирско надпреварување, играте против европски шампион, знаеме како лани Букурешт има освоено титула во Лига на шампиони, со една убедлива победа на Вардар. Кај нив беше цела сезона турбулентна, исто како во женски ракометен клуб Вардар. И сепак сметам дека оваа година, без некоја еуфорија после жребка, како што то беше лани, Вардар има некако, по моје мислење, подобри изгледи за да се пласира во финале. Зошто го мислам тоа така? Затош, од една проста причина, што Вардар е квалитативно појак отколку во предходните години, особено прва година каде што Вардар играше едно финале нерешено со Будучност 70 минути, али Вардар има една кочница. Мислам дека сепак овие искусни интернационалки имат некоја психолошка блокада кога се во прашање тие средби кои што одлучуваат на евентуален пласман и освојување на Лига на шампиони. Ако тој проблем стручен штаб и ракометарките може да го надминат во овој момент, мислам дека Вардар е на добар пат да влезе и да игра за прв пат финале. Мислам дека е и време, од една проста причина што Вардар за овие 4 сезони создреваше како клуб и како екипа и мислам дека ова година евентуален пласман во финале ќе биде оно што е реално што се очекува, а бога ми исто така, ако не се влезе во финале, мислам дека ќе биде неуспех. Веројатно следите што се случува и околу клубот, околу носењето на ракометарки. Индира беше долго години тренер. Искрено очекував и да созрева заедно со клубот, меѓутоа клубот не мислеше така. Сега не знам. Ми се чини беше една добра комбинација заедно да созреваат и клубот и Индира. Сакам да прашам дали тоа постојано менување по една-две ракометарки беше една од причините што Вардар никако не успеваше да дојде до финале, да кажем. Значи, никако не се устали една екипа за да може да се очекува, еве, сега оваа година е топ форма и... Знаете како, секој клуб сака да има што по квалитетни играчи во свој состав, така и Вардар. Прва година имаше најслаба екипа, али имаше и само еден пораз. Во цела сезона до Final Four и тоа од Митлан, за кој што игра Грут и Јоргенсен, и беше врвна екипа тогаш Митлан. Имаше една нерешена средба во цела една полусезона, взимајќи во предвид и квалификационен турнир во Италија. Менеджментот и стручен штаб одлучува кои се тие ракометарки, односно играчи, кои што би биле
Некој кој што би дале поголем придонес од оние што одат во клуб. И сметам дека носење на два или три играча секоја сезона е само желба да се надополни и да се состави, да се направи уште по-квалитетен од порано. И то, дали е секоја сезоном, дали е секоја целисходната? По-добро некогаш да имаш и послаб играч, меѓутоа да е воигран со останатите, него да го менуваш, донесеш по-квалитетен, а веќе кога, кога е во прашање за женски ракомет, особено ракометен клуб Вардар, сепак сметам дека имате доволно простор и време за да го инволвирате во тој начин на работа или моделна игра, секој сериозен ракометар или ракометарка, како што се ракометарки донесени минатото лето со голем педигре и со исклучително врвни кариери. Пред се мислам на Леклебер и Херем. И искрено да ви кажам, мислам дека со нивно доаѓање Вардар добиваше се повеќе на тежина во европски рамки. Како професионалки, он на нив можете да им дадете некој си период од 3 до 6 месеци да се целосно вклопат во оно што е амбиција на еден клуб, односно на идеи на тренер. Мислам дека менјавање на тренери во оваа сезона не донесе ништо добро од таа гледна точка. Меѓутоа, сметам дека Вардар сепак има сила да ова сезона избори финал. Меѓу Джер Букурешт и будучност, добивме европскиот шампион, меѓутоа дали е ова посрехна околност него да го добивавме будучност или Джер како противник? Знаеме дека со будучност мака мачиме. Да, сигурно е да будучност е една врвна екипа. Многу која во своји редови има 8-9 ракометарки кои што можат да играат на врвно ниво. Друго е онака само да го пополнува број. А Джер оваа сезона мислам дека е сериозно ослабен со неиграње на локе. Она беше генератор, не игра во двата правца, иако се работи за играч од пивотменска позиција, беше исклучително добра и во одбрана, а во напад на секоја одбрана создаваше големи проблеми. Букурешт е екипа која што има проблем со десна бековска позиција, али исто така има романски репрезентативки кои што во последни две години игра на врвно светско ниво и нормално со некои скандинавски ракометарки од Скандинавија и крилни играчи од Шпанија и Црна Гора, мислам дека се сериозен состав. Оно што ние не гледаме, може би на исправен начин, кога споредуваме квалитети на двете екипи, поаѓаме од појдовна точка ние што имаме ние. Што имаме ние? Ние имаме ракометарки кои што се на едно врвно европско ниво, али исто така треба да внимаваме и репутација, односно реноме на ракометарките на Букурешт. И верувајте ми, кога ќе споредите двете екипи, Букурешт индивидуално во последни 4-5 години со неки индивидуални признанија на европски светски првенства, не е послабо од екипата на Вардар. Пак ќе кажам, проблем е позиција десен век, каде што е донесена Јоргенсен од Данска. Еве две сезони, веќе полни две сезони, има проблеми со повреди и таму е таа позиција покриена со една французинка и често пати на таа позиција зна да игра играч со десна рака. Ајде малку да се нашалиме, посекувате ли финали будучност Вардар? Би било убаво, зошто да не? Би било убаво и не е невозможно. Будучност Вардар е финале кој што предпоставувам нема да додене се убав ракомет, сепак би се играло за тој престижен трофеј. Исто така мислам дека ни полуфинални средби не можеме да сметаме дека ќе гледаме убав допадлив ракомет, ќе биде наменски ракомет, јас така го нарекувам, кој што ќе ви овозможи да со еден гол или два позитива влезете во финал. Така. Ве прашам, вие сте Црногорец? Да. Сега сте Македонец, за кого ќе Ја секако ќе најавам за ракомет, како и невројено пати до сега.
Може би е малку при срце поради ангажман на мојата сопруга во Вардар и поради мојот ангажман во машки ракометен кус, али ангажман со кој сум исклучително горд. Сигурно дека во тие мигови моје срце би било на страна на Вардар. Се шегуваме, васка сепак нека победи кој сакам би биле среќни Вардар да е шампион оваа година, меѓутоа не би било лошо и Не е невозможна мисија. Мислам дека и таа комбинација е на место. Секако една друга работа. Можете ли да направите споредба, иако малко неблагодарна сега, меѓутоа би ве замолил на кратка, меѓу Кометал, кој што освои шампионска титула во Европа, и Вардар, кој што еве кубори 3-4 години, никако да стасе до неа. Која е разликата? Може би сега има повеќе пари, повеќе квалитетни ракометарки и така натаму. Меѓутоа, таа екипа на Кометал ја крачеше може би нешто друго. Така, ако, мислам, бевме сведоци кога се создаваше и господинот Костас, хајде го спомнаме и него сега, кога ја создаде нешто друго, некоја атмосфера која што е тешко се повторува веќе. Така, ако е, кажете вие, затоа ли сакав да направам една? Пошто сум сопруг на поранешна ракометарка на Кометал, може да ви кажам дека тој процес на создавање и созревање, дополнување на екипа траеше 8-9 години. 8-9 години, зборуваме од периодот кога Ѓорче Петров почна да екзистира во некои европски рамки, до Кометал Ѓорче Петров кој што за прв или втор пат настапи во Лига на шампиони на ниво на едно финале. Значи, процесот траеше некаде од 1993 до 2002 година, кога се освои титула. Сепак, 9 години се долг процес. Од друга страна, носење на врвни ракометарки во Вардар не мора да ви гарантира дека вие истата сезона или после две сезони сте од Господ дадени за да освоите Лига на шампиони, што се покажа во меѓувреме. Разлика од оној Кометал и овој Вардар е што оној Кометал играше Куп на шампиони. Во Куп на шампиони беше исклучителна конкуренција. Немавте право на кикс. Така. Во Лига на шампиони, со евентуален пораз дома, имате можност низ лигашко надпреварување да направите, па ако не сте први во група, како втори или трет, да го победите противникот во следна група. И генерално, вие имате можност да во поголем број, на средби со ист противник, направите... Исправите грешка, ако сте... Така, така. Меѓутоа, од друга страна, Кометал имаше во тоа време, моје чувство е некаков си фамилијарен однос. Голем број на тие девојки беа, иако беа странство, беа тука дојдени и фокусирани на клубски и во исто време на репрезентативни обврски, на репрезентација Македонија и низ тие постојани ангажмани како клуб репрезентација. Упатени едно на друга нонстоп. Така, упатени, посветени и имаше некоја си фамилијарна црта на тој клуб. Сепак Вардар во овој момент има поголем број на квалитетни ракометарки кои се донесени од странство за да настапуваат за ракометен клуб Вардар и на кој им е професија да се биде... Суров професионализм. Суров професионализм, може би таа припадност, како тој состав на Кометал Ѓорче пред Петров, не го гледам тука. Припадност. Господине Крстратович, разговаравме за машкиот ракомет, за женскиот ракомет. Меѓутоа, кажете ми, ајде сега да се префрлиме малку на машкиот, па ќе разговараме потоа за ракометот во Македонија. Вардар првпат оваа година се пласираше во Final Four. Натпреварите се наоѓа во добра форма, колку што можевме да видиме со Фленсбург. Па какви се сега очекувањата ваши во овој двомеч што ќе во полуфиналите, што не е двомеч со Барселона, имавме една луда среќа да не падне Барселона. Ќе биде тоа Лазаров и Ристерски против Вардар.
Da, ovo je već četvrta sezona i konečno plasman na Final Four. Zimajki vo predvide ka vtората и трета сезона амбиции беа исти, а неостварени, сепак сметам дека за секоја работа клучен фактор е време. Вардар донесе некои играчи нови, искусни, како што се Чупиќ, Каненјас, и некои млади играчи, како што е Борозан и натото лето, и мислам дека овој Вардар направи една квалитетна симбиоза на тие искусни млади ракометари оваа сезона. Круна на успешна работа на менеджментот, на стручен штаб и на цела екипа Пластман во Кел, каде што за противник има екипа на Барселона, со која Вардар нема забележено до сега ниту една победа. Мислам дека се работи за еден ракометен гигант во европски и светски рамки кој што секоја година има највисоки амбиции. Како што кажав за женски дуел помеѓу Букурешт и ЖРК Вардар, исто така сметам дека во полуфинале во Келн се е отворено и дека шанси се од прилика подеднакви за двете страни. Оно што може да биде пресудно е повеќе кратно учество на поголем број ракометари на Барселона на тие завршни натпревари во Лига на шампиони. Меѓутоа, конечно, ова сезона Вардар ќе заврши, мислам, пред себе, на почеток на јуни, успешно со самиот пласман, ако направи исчекор и влезе во финале, мислам дека на Вардар си ова сезона ќе биде исклучително квалитетна. Е, сега, кога се работи за Барселона, имам две прашања. Дали може би, знаеме дека Барселона е исклучително квалитетна, тука нема двојба. Меѓутоа, дали тоа што во екипата на Барселона играат ракометари кои што долго време се во врвот, освојувале и Лига шампиони и така натаму. Дали е, може би, предност за Вардар некое заситување нивно, или и втората работа се Зиновом, и тоа што Рау е шпанец, па добро го знае менталитетот и играта на шпанските екипи. Често го спомнуваме, Рауло, во овој случај шпанец, може би Раул ке предпостави што може да ја очекува неговата екипа. Земите само преди да е Барселона конгломерат на странски играчи, да единствен кој што е носител на игра во позиција на напад е Раул, среден бек, да сите други доаѓаат од некои други земји и да евентуално на крилни позиции се Барселона има одлучено за собствени за играчи од шпанско поднебје. Мислам дека со носење на млади играчи кои што се тренутачно членови на Барселона допринесува за некој си нови импулс, нова мотивација кај вкупниот состав на Барселона. Сепак треба да сметаме дека еден од врвните светски ракометари иха игра во само еден правец и дека всушност доминација на Барселона, ја гледам ова сезона во фаза на игра во одбрана, каде што Сорендо, Виран Мороз, Раул и некои други ракометари влеват голема сигурност, игра со висок ниво на самодоверба и сметам дека форма на нивниот голман Гонзало Перез ова сезона е на исклучително високо ниво. Но Вардар си има собствени шанси, Вардар има своја физиономија на игра и нормално Вардар го има Арпад Штербик кој ова сезона брани на врвно светско ниво. Смеам ли да ја прашам како би играле вие да сте на местото на Рао? Која е шансата на Вардар спроти? Па, нема тука некоја голема филозофија. Против германски екипи
trebate da go zadržite tempo na igra, da igrate na isto ravnište, mislimo ona trkačka faza, 60 minuti, ti se tamo bez idejni u nekoj kritični situaciji, nemate igrači od naše podnebe koji što se lucidni, koji što može vodelo sekunda da go smena to što go ima zamisleno nivnio trener. A mislim da Raul je svesen koliko je silna Barcelona, ekipa koja što ima samo jedan poraz voligaški del, ekipa koja što beše brutalno fizički izmaltretirana na prva sredba, četvrtfinalna sredba u Kiel, dobi batini, žargonski kažano, i što uspješno go prebrodi Kiel, su jedna pred se angažiranost u fazan odbrana kada što ton davaše nivni od golma. Sepak smetam da nema mnogo da se odstapuva, da se ogleda da Barcelona ima vrni igrači vo bekovska ta linija ili vo zadnja linija, i smetam da Vardar bi trebalo da nastavi so forsiranje na ova igra, na 5-1 odbrana, so Kaneljas napred, koje što privlegovanje na sredan bek može da se transformira vo 6-0 odbrana, pa ke kažem prava 5-1 odbrana, možem da kažem da školska 5-1 odbrana, ne ona otporano, ne ona, ovo nije migovi koga nekoj drug go zazema mesto na Kaneljas. I so brza i podvižna igra, kombinatorna igra vo pozicione napad, kako što se to slučuvaše vo второто полувреме на надпревар со Фленсбург. Мислам дека тренер Гонзале се свесен и дека на најсоодветен начин ке ја подготви екипа после овие обврски со репрезентација на Македонија, за што има доволно долг временски период од 4 недели. Мислам дека Вардар имаше среќа кога се работи за противник во полуфинале. Сепак сметам дека Барселона, иако карактеризира цврста одбрана, не е толико физички мокна, нема толку сила, нема толку маса, нема толку мускули како што се пак имат и Веспрем, особено Пари Сен-Жермен, кога е во прашање игра во одбрана. Мислам дека против Барселона Вардар ќе има можност за едно ракометно надигрување. Мислам дека то ракометно надигрување може да го доведе Вардар во ситуација и да се пласира во финале на Лига на шампиони оваа сезона. Факт е дека Вардар го победи Веспрем во финале на Сеха Лига, али исто така факт е дека Веспрем е што се однесува до форма во некоја нагорна линија, а за... При Сеха Лига не е нека предизвик некој? Приоритети се битни. Приоритети се битни, како што каже Јарпа Штербик, после тоа финале на Веспрему беше многу поважен надправар во финале на унгарскиот куп против екипа на Пик Сегет, и освојување на таа титула може би отколку титула во регионално надпреварување. Да напоменам само дека Веспрем го има победено Пик Сегет во тоа финале. Значи, да го заокружиме овој дел од разговорот со тоа дека можеме да се надеваме на една успешна ракометна македонска приказна. Да се надеваме и да се надеваме и да навиваме. А то е едно финале кое, по моје мислење, се подразбира после 4 години, то е женско финале, и едно машко финале кое што е на повидок, со та напомена дека ние како навивачи и подржувачи на екипите на Вардар и на македонска репрезентација не смееме да одиме од крајност во крајност. Не можеме да бидеме во состојба кога се победува на еуфорија, а кога се губи да бидеме меланхолични. Треба да го запазиме овај ниво на расположение и на подршката и во убави и неубави моменти, пошто и неубави моменти се во спортот составен дел, како и во животот.
А секако веќе додадам само неуспех пласман меѓу 4. Апсолутно голем голем успех, особено кога е во прашање машки раковет. Така и само уште едно под прашање или прашање како сакате, дали Вардар во машка конкуренција зборувам може да го плати данокот на неискуството во ова Final Four, пошто прв па влегува, па може би атмосфера друга, си игра во Келн, дали може да поднаг на атмосфера, иако се работи за професионалци? Ке повторам, Вардар е една симбиоза од искусни играчи. Тука пред се мислам на Арпа Штербик, кој веќе е докажан и учесник на неколку Final Four-ови со своите поранешни екипи. Не смееме да занемариме не и улога на Иван Чупич, кој што лани се закити со титула на европски шампион. Тимур Дибиро, мислам дека имаше еден настап со чеховски медведи. И сите други играчи кои што допрва треба да го задржат континуитетот на настапување на Final Four-ови. Канелја се играч кој што исто така има и искуство од играње на Final Four-ови. Значи, тоа страна можеме да минеме. Ништо специјално лани бев сведок на 20.000-ната публика која што два дена навива, се забавува, поддржува своја екипа, така да некои притисоци големи како кога играте на превари дома на страна, од страна на публика нема, очекувам врвно судење на тој Final Four. И нормално тука ја гледам шанса да е со една полетна, брза, динамична игра Вардар направи и подобар резултат од колку е само учество. Испровоцирате едно прашање, сега сакам да го завршим овој дел, овој убав дел од разговорот, зборувам европски, светски и така натаму. Колку судија може да ве оштети, како ве оштетува, некој суди престапија нема, у таа брзина не можете да видите дали има или немало чекори. Ако сакам може да ви земе и колку сака топки може да ви. Неколку работи ќе ви кажам за судењето. Прва е исклучително големо влијание имат на случувања во една ракометна средба од една проста причина што кај нас во ракомет правила не се децидни и не се доизречени. Тука пред се мислам на некои елементи кога е во прашање слободно судиско убедување. Врзано е за време трајање на напади и прекршоци во позиционе напад. Пред се мислам на пробивање и прекршоци од страна на играчи кои што играат на позиција пивот. Професија судиска е таква која што порано знам дека имаше 14 елементи за оценување. И ако од еден елемент добиете негативна оцена три пати, тогаш не можете да судите следниот викенд. Замислите само професија која за само саат времена ви овозможува 28 грешки и да наставите континуирано да се бавите со истата, а замислите тренерска позиција во кој што еден тајм-аут, земан пред време или многу доцна, може да ве чини ли една одлука на кого да му дадете да шутира 7 метри, може да ве чини една цела сезона. Големо е влијание на суди во ракомет и порано мислење, беше присутно мислење дека судија на домашен терен треба да ви дао 3 до 5 топки, што е абсурд. Да почнете една работа со предноста од 3 или 5 напади. Така. А сега веќе друго време, судија може да ви дозволи да играте, ако имате таква екипа, да играте подсврсто. Нормално е дека противник, екипа с противна страна може би нема тако формат на играчи, пак игра доволно цврсто во рамки колку што може, али сосема доволна предност за да крајни резултат биде во полза на тој што игра под цврст. Постои ли можност и колку ти биде тоа добро, дали ракометот ти изгуби драж, ако се воведе електроника, ограничување на напад?
Bi bilo interesno, bi bilo interesno. Minut dva da traje napad, da kažem. Bi bilo interesno vremen trajanja na napad da se ograniči 35, 40, 45 sekunde i sosema dovoljno da ga organizirate napad na prav način. A togaške imate univerzalni igrači koji, poveke univerzalni igrači koji što ke može da zadovolja potrebite neigravo faza na odbrani i faza na napad, toga što nema da imate potreba od onih specijalci koji što samo tepat po odbrana, ne se nekoj golemi znalci što se odnesova do rakometna igra i ni na to vlijanije ni igra ke bide pomalo. Se razmislio na to nešto u EHF? EHF govodi po ranešem sudija. Znači ne se razmislio. Tako da mislim deka ne se za svega ne se razmislio o toj pravi. A voveduje je na Skyhook ovaj oko Sokolo vraćanje, da li bi laut gol, je li ovo futbol odveći po Štugat? Na gol linija, da li je bilo... Znajte kako, Ivo život, a Ivo sportot je isključitelno teško da se prizna deka imaš zgrešeno. Tako da nekoj voveduvanja na elektronski napravi beja prisutni na svetsko prvenstvo, ali generalno se vneseni ili počne sa nivna eksploatacija samo za situaciju koga se somneva da li topka pomina gol out linija, gol linija celo se nobem ili ne. Mislim da elektronski uredi bi trebalo da... Neka ste poborni za tako nešto? Apsolutno, apsolutno. Ne može me za site greški, ne može me da prihvati me deka opravdanije jedno i jedinstveno, a to je slobodno sudijsko ubeduje. E, svega definitivno će ga zaključiti, ali imamo što malo vreme. Sekundo i postavljam prašanja u vrska sa makedonskih atrakovata, odnosno na komentu dvo Makedoni. Kakvi perspektivi ima? Od moja gledna točka ne se ružičasti, koga zboruvam za rakomet, na ovije prostori, postojano sakam da gi odvojam dve foskuli, a to je, ako sakame da zboruvame za rakometom u Makedonije, to je jedna tema, a za makedonski rakomet je sosema poinakva tema. Rakomet vo Makedonije je na jedno vrvno nivo, so tri ekipi vo Liga na šampioni, bez razlika vo koja kvalitativna grupa ste na početok od sezona. Se pokaža da i ova godina i Vardar, maški ženski klub, i Metalurg, maški klub, ima odlični rezultati. Vrzo osnovna kvalitetna ekipa ili na budžeti koji što raspolagaše. Tu kad pred sve mislim na maška ekipa na Metalurg. Koga zboruvame za makedonski rakomet, što se odnesuva do maška reprezentacija, ke povtoram fundus na igrači je to i tako. Mali broj na žitelji, populacija, mal broj na luge koji što se zanimava so sport vo jedna zemlja, možemo da zanimamo predvide kad jedna četvrtina ne se zanimava so ženski rakomet i tako natamo. Mala baza za sozdavanje na nekoj kvalitetni ili vrvni rakometni... Ima zadovoljstvo da pravam uave sa kolegi, to je od Island. Oni se od toj moment i svega selektor i pomošnik na austrijska reprezentacija. Island je nešto sosema pojenako. Island ima mnogo sneg, malku kina, malku kafulinja, ima nekoj četvrti. Kada što imate samo sportski teren i sportski sali i nemate druga opcija da se zanimavate sa bilo što od koliko da vežbate nekoj sport, da trenirate nekoj sport. Tako mi objasnija kolege od Island, to je islandski fenomen. 200-300.000 narod. Da, 300.000 narod, ima ligavo futbol, ima ligavo rakomet, ima šah strašan, znači ima mnogo raboti. A imati i mnogo zelene površine, znači ne se raboti samo za sneg. S ogled na to što imam prilika da bidem u Reykjavik nekoliko dana, to što go vidio je fenomenalno. Infrastruktura je jedna rabota, stručna rabota je od druga.
една гледна точка на високо ниво, од една проста причина што голем број на германски екипи Бундеслигаши и австријски лигаши имат ангажирани сланджани како тренери на свој први екип. И поранешен тренер на германска машка репрезентација е човек кој што има освоено европски медал лани у Полска, потекнува од Исланд. Така да, што се однесува до Македонија, мислам дека сепак инвестирање во стручна работа требаше да биде доминантно пред создавање на некои други работи, и инвестиција во струка сигурно е дека би донела некое подобрување на ниво на работа, квалитетна работа во клубови, во клубови кои што би требало да имат силни младински екипи, младински, од пионерска до сениорска екипа, да ракометните школи во Македонија не дават можност да се евентуално само од нив црпи потенцијал за репрезентативни селекции, кој што во еден момент би требало тој потенцијал да го вклучите во сениорски состав. Јас би ги споменал тука и приватните школи, сум за тоа да постојат. Меѓутоа, ракометната федерација да најде начин да ги вклупи во тој систем. Не знам како е сега, меѓутоа приватна школа како приватна школа не значи ништо ако не се натпреваруваат тие деца во некој. Знаете како сигурно е дека постојат лиги организирани од страна на ракометна федерација на Македонија, али да не ме разберете погрешно, не, не. И ние имаме ракометна школа и наши девојчиња се... Не делам. Да, али ракометни школи, кошаркарски школи, во еден свој сегмент би требало да работат профитабилно, а тоа е да има доволно средства да платат термини, да платат тренери кои што работат со деца. Меѓутоа, моје мислење е дека сериозни проекти би требало да бидат базирани на острана, односно да бидат носители сериозни ракометни клубови, како што се екипи кои што настапуваат не само во домашно првенство, но и еврокупови, него и сите други што се испод. Значи, дури сметам, нека посериозна работа би требало да биде застапена и кај второлигашки екипи. Тоа е една димензија. Втората димензија, мали ракометни земји би требало, за разлика од Исланд, да имат, може би, како тоа што го има направено будучно женска екипа у Црна Гора, да имат клубови репрезентација. Како порано, што беше Металурш со 9 или 10 репрезентативци на Македонија, со самиот тој факт и работа на селектор на сениорска репрезентација е олеснета и има пред себе, ги се има, тука се, постојано се на тренинг во тренажен процес, играт, што е најбитно, имате некои ракометари кои што не игра, да речеме пример на Талевски ова полусезона у Рајнекер Левен, а сметате дека може би треба да биде носителна игра во сениорска репрезентација. Така да, не сум, може би, не сме во состојба да имаме модел како да се навратиме на Исланд, ракометна федерација на млади и талентирани ракометари, наоѓа ангажмани, особено тие што се репрезентативен потенцијал, им наоѓа ангажман во врвни европски клубови. Нема да се вратат во Македонија? Ке се вратат да игра за татковината. Дури и ако некои од ракометари не може да достигнат ниво, да задоволат на месечно ниво потребите, на сместување исхрана и на студирање, ракометна федерација на Исланд дотира разлика во тоа што им е потребно за нормален живот. Идејата е добра, особено што имаме ние агенција за млади спорт. А таа агенција за млади спорт е една од институциите кои што треба да води сметка за развој на спортот, на врвниот спорт, не ли така? Треба да води сметка за федерација, меѓу кои што друго и ракометна федерација.
Не гледам дека Македонија во овој момент има некоја програма на, зборам на национално ниво, програма за развој на ракомет во Македонија, било да се работи за машки или женски. Машки репрезентации се во последно време, младинска особено, е учесник на големи надпреварувања. Женска беше лани со генерација 96-7, мислам дека беше лани во Шпанија, али би требало да се фати еден убав континуитет на учества, за да тие млади ракометари и ракометарки на млади години се здобијат со поголемо меѓународно искуство. Значи, во секој случај, талент имаме, значи не е спорно дека талент има. Да. Дали имаме доволно стручњаци, уште кратко? Може на прашање ваше да одговорам со прашање. Колку професионални тренери македонци познавате? Многу малку. На рака може да ги кажа. Така е. Оние што ги знам. Да. И оние што ги знаете, и оние што ги не ги знаете... Се уште една рака, ајде. Не се ниту една рака. Да. А да нема, карикирам, некоја друга дополнителна дејност, да не се професори, собственици на бутици и така натаму. Видите, се до оној момент кога тренерската струка, особено ракометна во Македонија, ке се вреднува од македонски клубови, македонска федерација, се до тогаш вие нема да имате домицилен, стручен тренерски кадар. Зошто? Затоа што наручување на видеоматериали, на печатени материјали, посета на семинари во Македонија и во Европа се екстремно голем трошок на буџети на фамилија од тие тренери. Кога ќе имате можност да тренери инвестират во состојно знаење и тие као такви да има дополнително уште некоја амбиција утре задутре да го водат Вардар, Металур, не знам, Пелистер и така натаму, тогаш можеме да разговараме за професионални тренери во ракометен спорт на вашите две и моји две раце. Толка број ќе ги има. И за крај, гледате ли светло на крајот на тунелот во поглед на стручњаци, рековме талент имаме, меѓу да најбитни се стручњаците, и финансиската подршка на клубовите. Има ли шанса нешто во скоро време да се измени во Македонија? Многу бргу, а тука пред се мислам на период кој пред нас, некако сите на овие балкански простори се фаќаат за 2020 Олимпијада у Токио, а тоа е толку далеку и физички, пошто имаме и некоје надпреварување 2018-19 кое што ќе ве носи во позиција да 2020 може би уз некое дополнително европско надпреварување бидете дел од олимписки турнир. Многу гледамо напред и ми се чини во туѓ двор, не гледаме во собствениот двор. Многу бргу по моје мислење резултати на репрезентативно ниво, а тука пред се мислам на машка и женска репрезентација, ќе ни покажат дали сум во право кога сум благ скептик во односно на случување во машки и женски тракомет, особено кога ќе земе во предвид во женскиот дел, дека со години назад немаме ниту едно учество на големи надпреварувања, а кај машка репрезентација 2020-та, па понатаму ќе видиме дали тој вакуум создаден помеѓу играчи кои што се блиску до 35 годишна возраст и оние што се родени 1996 или малку порано, тој вакуум ќе може на било каков начин да се надомести. Значи, би сакал да бидам поголем оптимист, време тоа е оно судија,
i ono ke ne uveri ili razuveri, neka mojite zborovi se na mesto ili od ta perspektiva, od idine, bile na mesto ili moj umeren skepticizam ne bil na mesto. Mnogo bi sakal da me demantira to bilo koje je i pogled. Ja svi blagodaram što došli gosti na emisijata Arena i ću si ga zadržam pravotno povturno da je pokaram dokoliko imamo ušte nevako prilike. Ušte jednaš i blagodaram za pokanata, mi beše mnogo interesno, ne se koji dnevno, i Бога и да сакате да бидем повторно ваш гостин, ке ми биде големо задоволство и чест. Благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше емисијата Арена, се гледаме по 7 дена.